На македонските граѓани им е потребна необична туку голема мнозинска изборна победа, порача Мицкоски при обраќањето во Штип, а по повод 33-тиот роден ден на ОК на ВМРО-ДПМНЕ. Многу е важно таа победа да биде голема. После сѐ ова што го направивме изминатиов период, многу е важно таа победа да биде со мнозинство во Македонското собрание. Затоа што, еве, стојам одовде пред вас, ве гледам во очи и ви велам, да, сигурно, на следните избори ВМРО-ДПМНЕ ќе победи. Ќе победи со голема победа. Но нема да е доволно. Но нема да е доволно таа победа да биде со помал број од 61 пратеник. Според Мицковски, претстои валкана кампања во која ќе се случуваат и слушаат многу работи. Изнаслушате сѐ и сешто од ситни души, кои што се платени со ваши пари, а крадени од владата на ДУИ, СДСМ или СДСМ и ДУИ, како сакате. Кои што со тие ситни души прават коалиција како да не дојде ВМРО-ДПМНЕ до 61 пратеник. Зошто? Затоа што така нивната цена на политичкиот пазар на кој што тие се навикнати ќе биде многу мала. И второ, затоа што му слугуваат на нивниот главен стопан. И сигурно вие го очекувате одговорот тој стопан да биде СДСМ. Не. Не, не е СДСМ. СДСМ се претвори од државотворна партија, вистинска македонска партија, во измеќери на Демократската унија за интеграција.